Целта на денешната пресконференција е информативно да се ориентираме кон каде треба да се движиме. Имено, последните две години имавме катастрофални, лоши услови за производство, катастрофални учиноци во производството. Цените на земјоделските производи се енормно ниски, додека трошоците за живот, како и трошоците за производство, отидоа над плафон. Власта во целиот овој период се дистанцира од земјоделците, едноставно како да гледа да не искористи, едноставно како да настојуваат што повеќе да пропаднеме. Излезот од сето ова, излезот од кризата во која што се наоѓаме, го гледам во смена на власта и токму поради тоа, денес сакам од ова место да ги повикам сите земјоделци, особено тутунарите, на 18 јуни, масовно да се вклучат во протестот на опозицијата, се со цел промена на власта, која што очигледно се откажа од земјоделците, се откажа од селото, воопшто се откажа од народот.